Почитувани медиуми, почитувани присутни, врз основа на член 39 од Закон за локална самоуправа, Службен весник на Република Македонија број 5/02 и Службен весник на Република Македонија број 202/24, член 15 од Статутот на општина Росоман и член 58 став 1 од Деловникот на Совет на општина Росоман, Службен гласник на општина Росоман број 7/06, како претседател на Совет на општина Росоман донесувам решение за свикување на 13-та седница на Совет на општина Росоман. Ја свикувам 13-та седница на Совет на општина Росоман на 30.6.2026 година, вторник. За работа на оваа седница, согласно пристигнатите материјали од овластени предлагачи, врз основа на член 60 од Деловникот на Совет на општина Росоман, го предлагам следниот дневен ред. Пред да го прочитам дневниот ред, да го ставиме записникот од 12-та седница на Совет на општина Росоман, одржана на ден 28.5.2026 година, четврток. Дали некој бара збор во однос на записникот од минатата седница? Доколку никој не бара збор, записникот го ставам на усвојување. Кој е за? Едногласно, девет за, воздржани нема, против нема. Дневен ред гласи: прва точка, предлог одлука за утврдување на објект од значење на општина Росоман и утврдување на изглед на фасади на објекти на подрачјето на општина Росоман. Втора точка, предлог одлука за субвенционирање на превоз на патници пензионери. Трета точка, предлог за воспоставување на меѓуопштинска соработка. Четврта точка, предлог одлука за отстапување на користење на специјално возило на ЈПКД Росоман, Росоман. Пета точка, годишен план за вработување за 2027 година на ЗЈП, Регионален центар за згрижување на бездомни миленици и ветеринарно здравство, стационар Шепа, Кавадарци. Број 02-126/1 од 22.5.2026 година. Како шеста точка на дневен ред барам барање од физички лица да се надополни дневниот ред. Кој е за? Едногласно, девет за, воздржани нема, против нема. Дали некој друг бара измени и надополнување на дневниот ред? Повели. Седма точка. Седма точка, така? Почитувани претседатели, почитувани колеги советници, почитувани медиуми. Значи, сакаме да надополниме дневниот ред уште со една точка, да се задолжи директорот и управниот одбор на комуналното претпријатие да ги намалат цените, да направат нов план за намалување на цените за вода и комунални такси. Ако управниот одбор и директорот не го средат тоа за наредните две седници, да им се намалат паушалите и платите на директорот. Што да биде осма точка? Седма. Седма, добро, седма. И осма точка, советнички прашања. Како седма точка, предлогот на колегата Ристо го ставам на усвојување. Кој е за? Пет за. Воздржани? Тројца воздржани. Против? Тене? За беше пет. Четири воздржани. Констатирам дека како седма точка е влезен предлогот на колегата Ристо. Како осма точка, советнички прашања. Кој е за? Едногласно, девет за, воздржани нема, против нема. Како во оваков проширен состав на дневниот ред го ставам на усвојување. Кој е за? Девет за, воздржани нема, против нема. Прва точка, предлог одлука за утврдување на објект од значење на општина Росоман и утврдување на изглед на фасади на објекти на подрачјето на општина Росоман. Дали некој бара збор по однос на прва точка од дневниот ред? Доколку никој не бара збор. Вака, во однос на фасадата, предвидена ни беше и во буџетот и во претходниот ребаланс реконструкција на фасадата на општинската зграда и на вкупно целата зграда, односно кај која што ги опфати и стреите на зградата. Знаете дека зградата е премногу стара, не знам, повеќе од 40, 50 години и не е до сега допрен надворешниот изглед воопшто и е во стварно лоша состојба. Тоа е едно предлог решение кое што го доставиме до вас. Ќе опфане комплетна реконструкција на моменталната фасада, уредување на стреите, но и внатрешниот простор на општината. Согласно предмет пресметката е околу 900.000 денара. Во јавна набавка ќе видиме до каде ќе отиде, сигурно веројатно ќе дојде до намалување. Така да тоа е горе-долу, ова изгледот и утврдување на целата документација, затоа што тука има и приватни станови и ќе мораме да одиме со оваква одлука. Доколку беше само општинско, немаше да има ни потреба од одлука. Ви благодарам. Дали друг бара збор? Доколку никој не бара збор, прва точка од дневен ред ја ставам на усвојување. Кој е за? Едногласно, девет за, воздржани нема, против нема. Втора точка, предлог одлука за субвенционирање на превоз на патници пензионери. Дали некој бара збор во однос на оваа точка? Да каже градоначалникот пак. Во однос на оваа одлука, во разговори со директорот на јавно претпријатие сообраќајно на Кавадарци, разговаравме за како да се воведе оваа одлука. Оваа истата е воведена во општина Кавадарци и веќе пензионерите таму го користат бесплатно овој превоз. Не се големи средствата кои што ќе отпадат од општина Росоман за субвенционирање на овој превоз, односно овие постари лица, изнемоштени, кои што веќе и со самото формирање на сообраќајното претпријатие намалени такси превозот, немаме толку патници, предлагаме како општина да се воведе ова, односно сите пензионери да имаат бесплатен превоз. Тоа ќе се направи на начин што секој пензионер ќе се слика, ќе има сопствена картичка, кога патува за Кавадарци ја титка на нивниот систем, по завршување на месецот се доставува фактура до општина Росоман, пример 200 патници по утврдената карта и се фактурира на општина Росоман. Мислам дека е 50 денара, не сум сигурен, картата во еден правец, така да тие средства со фактура ќе ги исплати општина Росоман кон јавното сообраќајно претпријатие Кавадарци. Благодарам. Благодарам. Дали друг бара збор? Повелете, колега. Ќе биде за многу и редовно. Градоначалник, до каде е со паркинзи? Кажавте дека сте во преговори. Благодарам. Во однос на паркинзи, сѐ уште како ни е скроен буџетот, нема да имаме доволно средства за да го обезбедиме и оваа услуга, но наредниот период, дали со ребалансот во август, ќе гледаме да обезбедиме средства за оваа услуга, иако верувајте дека ќе биде поскапа отколку користењето на бесплатниот превоз за патници, за пензионери. Благодарам. Дали друг бара збор? Доколку никој не бара збор, втора точка од дневен ред ја ставам на усвојување. Кој е за? Едногласно, девет за, воздржани нема, против нема. Трета точка, предлог за воспоставување на меѓуопштинска соработка. Дали некој бара збор во однос на оваа точка? Почитувани, предлогот за воспоставување на меѓуопштинска соработка е стандарден предлог кој што секоја година го гласа нашиот совет. Исто така и советот на Кавадарци ја прифаќа овој предлог. Тоа е онај дефицитарен кадар кој што го нема општина Росоман за користење техничка поддршка при изработка на урбанистички планови, учество во постапка за легализација на бесправни изградени објекти, обично тука користиме урбанисти, учество во постапка за издавање на одобрение за градење, тука ги користиме нивниот сектор за издавање одобрение за градба, односно градежниците, и комплетна услуга во управувањето со градежно земјиште кое што е сопственост на Република Македонија, тоа е ова за купување на земјиште под зграда и оформување на парцели и комплетна услуга во комуналната инспекција. Комуналната инспекција ја користиме за утврдување на диви приклучоци и доколку има останати потреби на општина Росоман. Тоа се оној дефицитарен кадар кој што го немаме во општина Росоман. Дел од овој веќе имаме и положено од вработените со лиценци, така да постепено тоа што имаме како кадар ќе се заменува со директно во општина Росоман со наши вработени, да можеме да го регулираме. Ви благодарам. Дали друг бара збор? Доколку никој не бара збор, трета точка од дневниот ред ја ставам на усвојување. Кој е за? Седум за, воздржани? Двајца воздржани. Констатирам дека точката е усвоена. Четврта точка. Предлог одлука за отстапување на користење специјално возило на ЈПКД Росоман, Росоман. Дали некој бара збор во однос на оваа точка? Јас пак. Оваа одлука е за користење на цистерната која што ја земаме од Кавадарци. Оваа потреба е затоа што сега моментално е преземена од општина Росоман, мислам дека минатата седница ја примивме како донација. Сега ќе треба да отстапиме на комуналното претпријатие да може да ја регистрираат и да ја користат на нивно име како основно средство на јавното комунално претпријатие. Ви благодарам. Дали друг бара збор? Доколку никој не бара збор, четврта точка од дневниот ред ја ставам на усвојување. Кој е за? Едногласно, девет за, воздржани нема, против нема. Пета точка, годишен план за вработување за 2027 година на ЗJП Регионален центар за згрижување на бездомни миленици и ветеринарно здравство, стационар Шефа Кавадарци, број 02-126/1 од 22.5.2026 година. Повелите. Да. Добар ден, почитувани, јас сум претставник од заедничко јавно претпријатие стационар Шепа Кавадарци. Кај вас сум денеска на совет за да го поминеме годишниот план за вработување за 2027. Годишниот план за вработување 2027 се однесува исто како годишниот план за 2026, што беше више кај вас и е поминат. Се работи за истиот број вработени, само затоа што ние сме на одредено временски период од 12 месеци вработени, кој истекува на 31 јули и треба да се продолжи вработувањето од 1 август 2026 година за до 1 август 2027 година. Затоа до секоја општина, основач на претпријатието, кои што се девет, имаме доставено барање за финансиска конструкција, од која што е добиена согласност од сите општини и треба да се заврши уште годишниот план, да се даде одлука за поминување, за да може да функционира претпријатието. Ви благодарам. Дали друг бара збор? Доколку никој не бара збор, пета точка од дневниот ред ја ставам на усвојување. Кој е за? Осум за, воздржани? Еден воздржан. Констатирам дека пета точка од дневниот ред е усвоена. Ви благодарам. Како шеста точка, барање од физички лица, го повикувам претседателот на комисијата да го прочита извештајот. Почитуван градоначалник, почитуван претседателе, почитувана јавност, врз основа на член 44 од Статутот на општина Росоман и член 123 од Деловникот на Советот на општина Росоман, Комисијата за финансии и буџет, одржана на седница 25.6.2026 година, до Совет на општина Росоман го доставува следниот извештај. На седницата присуствува претседателот на Комисијата за финансии и буџет Оливер Петров и членовите на комисијата Јовица Стошиќ, Јовица Стојановиќ и Влатко Трајков. Претставник од Одделението за финансии и буџет Ристе Ристевски и градоначалникот на општина Росоман Ѓорѓи Крстевски. Седница се одржа во просториите на општина Росоман. На дневен ред беа разгледани барања од физички лица. По однос на првото барање со архивски број 03538/1 од 10.6.2026 година, за извршување на операција за вид, комисијата по разгледување на барањето даде предлог за одобрување на финансиски средства во износ од 7000 денари. Второто барање со архивски број 08565/1 од 25.6.2026 година, поднесено од самоохран родител од село Манастирец, комисијата по разгледување на барање даде предлог за одобрување на финансиски средства во износ од 20.000 денари. Третото барање со архивски број 03549/1 од 17.6.2026 година, поднесено од родител за лекување на неговиот син, комисијата донесе одлука за одобрување на финансиски средства во износ од 30.000 денари. И имаме барање поднесено од еден спортски љубеник во пливањето, во кое комисијата даде предлог да градоначалникот ги подмири овие трошоци во износ од 6000 денари, да биде помогната оваа активност на дотичниот господин за обавување на неговите активности. Благодарам на вниманието. Ви благодарам. Барање со 03538/1, доставено на 10.6.2026 во износ од 7000 денари. Дали некој бара збор во однос на ова барање? Доколку никој не бара збор, барањето го ставам на усвојување. Кој е за? Едногласно, девет за, воздржани нема, против нема. Барање 08565/1, доставено на 25.6.2026 година, во износ од 20.000 денари. Дали некој бара збор во однос на ова барање? Доколку никој не бара збор, барањето го ставам на усвојување. Кој е за? Едногласно, девет за, воздржани нема, против нема. Барање 03548/1, доставено на 17.6.2026 година, во износ од 30.000 денари. Дали некој бара збор во однос на ова барање? Доколку никој не бара збор, барањето го ставам на усвојување. Кој е за? Едногласно, девет за, воздржани нема, против нема. Барање 03550/1, доставено на 18.6.2026 година, во износ од 6.000 денари. Дали некој бара збор во однос на ова барање? Дали некој бара збор во однос на ова барање? Доколку никој не бара збор, барањето го ставам на усвојување. Ајде, пауза. Седма точка, да се задолжи директорот и управниот одбор на ЈПКД Росоман да изготват реален бизнис план за намалување на водата. Дали некој бара збор во однос на оваа точка? Не за намалување на водата. Повели. Не може на водата да се намаля, бе. Добро, што ќе има? Таков му е предлогот. Значи на сметката, не на водата. Што таму ти сметка така, имаш. Така чита, само нема врска тоа. Ајде. Нема врска водата. Така го постави човекот. Водата, да, имаш комунални. Така ја постави точката, значи вака. Значи тука бараме да се задолжи директорот и управниот одбор на комуналното претпријатие да ги проверат не само сметките за вода, туку и комунално целото задолжување на граѓаните во општина Росоман, затоа што сметките се многу големи дојдени сега, и за тоа да се направи цел бизнис план нов, каде што се намале целосната сума на граѓаните. Значи, ова сега е стварно многу пари. Дали се дворишта измерени, дали се површините зголемени. Сето тоа се намале и да дојде до некоја сума поадекватна за граѓаните во општина Росоман, не е во Кавадарци. Таму во Кавадарци станеви, и ова не плаќа за дворишта. А кај нас дворот не се наводнува, за да може да толкова сума да биде за граѓаните. Благодарам. Дали друг бара збор? Повелете. Ова не може, имаш улици толкова и толкова, не може. Вака е, прво предлагам точката да повлечиме, за да можеме наредниот совет да ги повикаме од јавното комунално претпријатие да ви објаснат што всушност е случено за тоа што е покачувањето на сметките. Мој, околу бизнис планот, јас колку што имам информација дека истиот бизнис план се прави врз основа на регулиран период од регулаторна комисија, бара бизнис планот јавното комунално претпријатие да достави врз основа на трошоците кои што ги има за плати, за нафта, за поправка на возила и за сите останати трошоци, струја. Ние имаме одредени места во Паликура, комуналното претпријатие наплаќа околу 5-6 илјади денара приход, троше 14 илјади денара или 15 месечно расход. Имаме во Сирково, во летниот период имаме таму веќе многу поголема потрошувачка на струја, веќе се уклучени пумпите, а во меѓувреме веќе и бевме на терен да го регулираме новиот зафат кој што беше пред 5-6 години, а не е функционален. Ќе работиме некако да го подобриме, за да можеме да ја намалиме сметката за струја во Сирково. Изминатиот период се фанаа доста и диви приклучоци, кои што веќе се осеќа дека водата се намалува и имаме континуиран прилив на вода, освен во недела се случува во попладневните часови да имаме мал недостаток на вода поради недостатокот на вода и во Кавадарци. А во однос на ова, најдобро е да дојдат директорот и службите да објаснат и да кажат што всушност е случено за сметките за комунална услуга. Мислам дека во однос на водата беше изгласана тука минималната цена која што ни даде регулаторна комисија 20,05 денара, а додека во однос на канализацијата предложената цена на Совет 5 денара тогаш не се прифана од страна на Советот и отиде на регулаторна комисија и од регулаторна комисија ни наложија цена од 8 денара за канализација по кубик и истата мораше да биде прифатена, а успат и комуналното плати фактура од околу 65.000 денара на регулаторна комисија за донесената одлука. За останатиот дел за ажурирање на податоците, најдобро правната служба во Комуналец ќе одговоре, не знам како и што се мечирани податоците со катастар. Ви благодарам. Дали друг бара збор? Повели, колега Ристо. Почитуван граѓанче, ако ние како совет не сме важни за работата на комуналното претпријатие, Ако регулаторна комисија може сама да си ја покачи цената без да не прашат нас, зошто ни дават нас материјали за ние да одобриме цена и да кажеме колку треба да биде цената? Значи, тука некој пред да станете вие градоначалник, убаво си направил убав бизнис план, кај што ве наместил вас да ви го прифатите сето тоа и регулаторна комисија оде по тие бизнис план. Значи, ја не се слагав и тогаш со тие бизнис план и кажав дека цената на вода треба да биде 16 денара, да покачиме минимално, за да немаме вакви заврзлами сега во овие период. Значи, сега кога дојде многу поголемо покачување, граѓаните почнаа, а видоа тоа јас што го барав, некои од граѓаните во тоа време викат: "Не, што се буниш ти, тоа лесна работа." Сега кога видоа колку се покачи цената, почнаа да ѕвонат: "Дај направите нешто да се намали цела таа сума." Значи, нешто е проблем со бизнис планот и регулаторна комисија. Затоа треба вие како градоначалник да отидете таму да проверите таа работа што е проблемот и ако треба нов бизнис план да доставите регулаторот со тие помали трошкови и да се направи вистинската цена за наплата на граѓаните. Проблемот не е во Благодарам. Не е во Дали друг бара збор? Значи, не е проблемот во Бидејќи ме повика советот, не е битен, а и не реков дека не е битен, ниеден момент. А и сега колку што имам сознанија, ќе се носе нов закон ради оваквите проблеми кои се случуваат меѓу советите на општините и регулаторна, бидејќи како што вие не сакате вода да се покачи, и ја не сакам да не ми е мерак вода да плаќам јас поскапо, и јас плаќам. Сега мислам дека ќе се донесе и нов закон каде што веќе советот ќе се прескокне и регулаторна ќе ги носе директно одлуките, затоа што се случува многу јавни претпријатија во државата да тонат во долгови само ради недонесување на одлуки и блокирање на комуналните претпријатија. Верувајте, ако продолжеше комуналното како што продолжи, ние само ќе тонеме надолу, никогаш немаше да се поисправиме и да може тие луѓе да земат и редовно и плата и нафта. Еве, сега да ви кажам за информација, дека 2025 ниедна фактура за нафта не е платена. Сега почнаваме да ги плаќаме 2025 да ја чистиме, може и знаеш, бидејќи работиш таму, нели? И да не се доведуваме до комуналното да може да ги сервисира редовно услугите и за нафта. Имаме страшни намалувања, ако лани од април до декември се истрошиле 700.000 денара за нафта, оваа година од јануар до јуни месец имаме потрошено околу 230-40.000 денара за нафта. Така да, ќе гледаме што повеќе го исправиме, дали со самиот круг горе што е направено на комуналното, веќе се стабилизира работата и мислам дека граѓаните се позадоволни од услугите, ќе се набават и нови контејнери за отпад, веќе е распишана јавна набавка, нова опрема за комуналното. Мислам дека граѓаните ќе бидат задоволни од комуналното претпријатие. Јас знам дека граѓаните ќе платат, ама и да видат и услуга од комуналното претпријатие. Благодарам. Благодарам. Дали друг бара збор? Доколку, ајде, повели, колега Ристо. Градоначалниче, јас се слагам со тебе, само во една работа не се слагам, со тоа дека регулаторна комисија ќе може да покачува цените во општините, затоа што комуналното претпријатие го формира општината. Тоа е, значи, претпријатие формирано од општината и општината е должна да го одржава. Самите директори треба да си направат бизнис план, кај што ќе добијат пари од општината, затоа што ние како совет секогаш му одобруваме пари на нив за нивните потреби, за чистење, за хигиена, за метење. Нека измислат нешто. Бе, не може директор да седе таму да зима плата 60-70 илјади, еве, сега што го имаат горе простор, да почнат да садат садници, дрвца, цвеќиња, да метат, пометување на селото, перење на улиците, да ви фактурираат вас, ние како совет ќе му одобриме пари. Ете му пари, не мора да ги удараме граѓаните по џепот за секоја работа. Значи, граѓаните го плаќат, ја плаќат општината, ДДВ плаќат, се живо. Зошто ги малтретираме граѓаните? Благодарам. Нема реплика. Има реплика, само нема да Некој да ги плата. Прво, не зима директорот 60-70 илјади. Зима. Зима помалку. Второ, за тоа за регулаторна и на регулаторна не се ни бензинските пумпи, па регулаторна утврдува колку ќе продават нафтата. Не му дозволува кој колку сака. Да, точно се прави по бизнис план, кој што е изработен од јавното комунално претпријатие. Врз основа на трошоци пишат таму колку ќе имат нафта, колку трошат за плати за вработени, колку имат одржавка за струја. На крајот иде до една крајна сума на годината колку имат приливи, колку имат одливи. Ако гледа дека тоне комуналното, ќе ја подкренат водата. Пак и џабе се расправаме, туку треба да видиме наредната седница, нека дојдат од комуналното да објаснат точно и што се случува. Во однос на садници и такви работи, да, тоа ни е една од приоритетните проекти за наредниот период да го направиме, да направиме фолии кај што ќе се садат садници за потребите на комуналното претпријатие и на општината. А инаку во овој период, јас сум градоначалник, не знам, скоро 8 месеци, ниеднаш не сме донесиле одлука било каква за субвенционирање директно на јавното комунално претпријатие од општината. Нели, претходно се случуваат такви одлуки и ќе се случуваат, вероватно, затоа што особено во делот на струјата, немаме до сега директно. Да не се користи за други цели. Не, не, директно претходно се носеа одлуки. Секогаш кога ќе заглавеше комуналното со пари, се пуштаа инекции кон јавното комунално претпријатие во однос на пари, дали за сметки за струја или за други трошоци, дали за нафта. Е, па мајата си ја задржаме и сега во овие мандат. Благодарам. Ајде, кратка пауза. Предлогот на градоначалникот да се повлече и седма точка од дневниот ред ја ставам на усвојување. Чек секунд. И да се стави на наредна седница да повика директор. Значи, добре, со записи. И правнички. Добро, супер. Кој е за? Девет за, воздржани нема, против нема. Констатирам дека точката е повлечена. Осма точка, советнички прашања. Дали некој бара збор? Повели, колега Владо. Градоначалниче, имам повеќе прашања. Зошто не се косат локалните патишта низ општина Росоман? Дали си известен за кабелот што е паднат ки Стојан Ѓошев на улицата кај што мине? Мислам дека претседателот ти известил. Каде тоа? Ки Страшо, улицата кај што мине. Страшо Гинев, да, во Манастирец, и ки Стојан Ѓошев. Кабелот на ЕВН е паднат, не може да минат возила поголеми, да се преземе нешто си, да се извести ЕВН. И зошто не е даден отчет за Духовден на оваа седница? Благодарам. Дали друг бара збор? Да одговори граѓанот на тоа. Прво беше зошто не се косат. Да. Патиштата локални ги искосиме два пати во овој период, од кои што првиот пат со помош на Македонија пат, вториот пат беа искосени со наши, користење наши ресурси, но јавното комунално претпријатие реално не поседува таква опрема и се обидуваме преку некои надворешни фирми, соработници или било каков начин да се снаоѓаме. Се додека не заврши јавната набавка, денеска испадна јавната набавка од Вардарски планински региони, конечно се надевам за месец дена ќе имаме опрема и ќе можеме сами да го вршиме тоа. Во меѓувреме побараме помош од водостопанство, се надевам дека овие денови ќе ја добиеме, бидејќи поседува таква машина, бидејќи самото мулчирање со мулчар која го работиме не е доволно. Знаете, самите земјоделски крај сме, фаќа пола метра од патот или 70 сантима, не ги задоволува потребите на патиштата. Бидејќи обично се, како да речам, збушени од горниот дел. Така да ќе се обидиме да наредниот период да го обезбедиме и тоа. За ово за кабелот прв пат слушам, ако е на ЕВН, не е наша надлежност, наше е уличното. Кај се? Значи, на ЕВН е, значи, над улицата ви се, значи, улицата не ти е проводна, така ли? Значи, треба да реагираш никако. Ама кој да реагира? Од каде да знам јас дека висел кабел? Значи, известиш ЕВН, општин чај известиш. Јас не реков, прв пат слушам, не знам. Океј, ја не ти реков, дали си информиран, ми кажа дека ти известил претседател на местна заедница, значи не може да се движи, значи камиони не минат таму, паднат е кабелот на улицата. Не знам, сега прв пат слушам оваа информација, ќе го проверам, ќе известиме ЕВН и сега што ЕВН пет пати иде во Манастир последните три дена, знаеш, имаме проблеми со уличното осветлување и така да идеше и ЕВН таму, ако знаев, ќе го решиме сигурно. Во однос на Духовден, се уште не се завршени сите постапки, бидејќи, знаете, беме и со надворешна фирма и дел од средствата беа и преку нас, така да, кој ќе го имаме комплетен извештај, веројатно некој од наредните седници ќе го доставиме да го затвориме и Духовден. Реално поминаме со помалку пари од општината, реално беше поголемиот дел помогнат од компании регионални или било како кои што помогнаа во самата реализација на Духовден. Мислам дека беше еден од подобрите Духовдени кои се случиле во Росоман, со бројни гости кои што ги имаме од странство и се надевам дека ќе продолжиме оваа традиција секоја година да имаме што подобар настан за Духовден фест. Ви благодарам. Дали друг бара збор? Чекај само малку. Значи, градоначалниче, кога ќе се косат локалните патишта? Ќе гледаме да ги искосиме во текот на оваа недела со водостопанство овие пат да видат. Океј, ние Разговараме веќе со нив. Дали имаш комбинатот у каква состојба се за тоа? Знам како. Добро. Благодарам. Дали друг бара збор? Повели, колега Ристо. Почитуван градоначалник, значи, јас имам малку повише прашања и првото прашање ми беше зошто се покачени дворните места во комунално тоа прашање што пред тоа се расправаме и по квадрат кај нашите граѓани и кој го изгласа тоа, зашто тоа не беше ставено на совет, че беше поставено само покачување на водата, што е едното прашање, дали знаете за тоа, дали е вистина дека цистерната на комунално претпријатие, вашите вработени од комуналното ја полнеле од водата од Лукар, што е едно од граѓаните што го кажале. Зошто немаме покана од општина Бергама за прв пат од последните 15 години, дали тоа знаете? Тоа треба и претседателот да го, мисля да го прашаме него за Духов ден, ама да, ако ме привари више, за дека зошто нема извештај и колку пари. Не, сите фактури собрани, не е дефинирано. Добро. Дали имате сила? Е, сега оваа вие како више како еден, тоа иницијатива што од граѓаните сакаат да се направи, да побарате од владата на Република Македонија дробаница за рециклирање на шишиња, со кои рециклирање на шишињата, од парите од таа рециклажа ќе помагаме на загрозени семејства во општина Росома. И уште едно, дали можете како градоначалник да побарате набавка или правење на пречистителна станица на канализацијата на крак 1 кај железничкиот мост, додека не почне да се шири некоја заразна болест? Тоа е прашање за да го направи, да си го земе, да си го запише и да го дојде до влада да побара такво нешто. Добро. За оваа осмото прашање нема да ве прашам. И дали Чекај, значи, деловнички дека до три прашања. Добро, три се. Четири изми постави, да. Доста. Доста се, уште едно само. Дали се прска за од комарци или се прехрануваат? Одлично. Нема бендица. Сега чекај од кај да почнам. Зошто дворните места? По закон. По закон треба комунална услуга да се плаќа врз основа на катастарски имотен лист и врз основа на тоа, али рекоме наредната седница. Цистерната за вода од кај се полни? Право ти кажам, не знам, вероватно е точно тоа што го зборуваше, ама се полни во Кавадарци од таму, се полни и на секаде кај се пера, затоа што од кај да ја полни на друго место? Цистерната нема вакуум пумпа, таа мора да се полна под притисок. Да, полниме, гледаме да полниме повише од Градба Промет, фирма која што ни помага за да наполниме. Они имат пречистителна станица, бидејќи не можеш секаква вода да ставиш цистерната, ќе се затне се на неа. Имат пумпа со... Зошто немаме покана од Бергама? Се слушнаме јас и ти два-три пати за оваа Бергама. Има, нема, ќе се слушнам, ќе видам, сега. Јас не сум таму, таму си има претседател на комисијата и ти треба да се бркта, ја не сум таму ништо. Официјален мејл стига во општината, не стига кај претседателот на комисијата. Да, воопшто, ама ти треба да Не знам дали имало и настан, не знам, а дали, зошто не сме добиле покана, вероватно, нив треба да ги прашаме зошто. Кога бил наш настан, секогаш се поканети и добродојдени пак. Во однос на прочистителна станица, супер идејата, таа може да кошта милиони изградбата на таа, таа канализација тука сигурно, не знам, 100 години таа може, 70 години е сигурно дека е изградена или 60. До сега немало, ако обезбедиме средства за да има, ќе биде одлично. Сега сте на власт, може да го Дали прскаме против комарци? У Грција прскат ли? Прскат. Па добро, ти не знам дали знаете дали има или нема, ти вие Таму нема, таму јас гледам дека има многу. Не знам, јас колку што имам дено има и таму. Прскаме против комарци, за прв пат, може би треба бивши претседател на совет да прашате лани дали испрскаа и да покажат слика дека испрскале лани. Тоа е најдобро, а ние сме испрскале не еднаш, два пати, од кои што првиот пат се испрска со дрон делот кај што е ова мочуришниот дел, вториот пат се испрска од земја, првиот, сега тоа исто, првиот пат, вториот пат ги повика фирмата доброволно уште еднаш да испрскат поради турнирот, али верувајте, на овие начин многу е тешко да се уништат комариците на територија на општината поради многу мочурливи места, вировите, реката е тука. И се надевам дека со одводнувањето на бавчите и реализација на комплетно на цел проект, дека ќе се намале оваа појава, особено ние имаме проблем со овој дел што е под гробиштата, кој што е мочурлив и кој што ги создава таму се стационират. Ќе се обидиме, ќе прскаме што повеќе, ќе гледаме ако можеме и јавна набавка наредниот период, дали оваа година, дали наредната, да можеме да биде авионски, кошта поскапо, ама ако се согласиме ние сите дека треба на тие начин да го правиме, на тие начин да го тераме. Не знам кој прашање имаше ли да не одговори. Ајде, уште еднаш ќе поставам тука. До каде е работата и проектот со проширување на гробиштата? Во однос на проширувањето на гробиштата, има едно парче, да, сум го разгледал и беме на терен таму. Долги години овие проблеми, еве, ми се падна мене, кај што веќе стварно е безизлезна ситуацијата. Знаат советници, ова е горливо прашање, кое што не засега ни политичка партија, ни различни опции, туку сите заедно треба да го решиме. Има еден дел под гробиштата кој што е сопственост на Македонска православна црква, тоа е едно долче на косинка и со првиот проект на одводнување на бавчите, тука има еден дел кај што е среден. Сега со оваа втора фаза која што почнуваме со изградба, вчера имаме вовед во работа, за ден-два започнуваат градежните машини да работат, ќе се обидиме земјата која што се ваде од тие дел долу кај што ќе биде проектот да се носе под гробиштата и тука да се направат нови парцели кај што ќе може овој проблем да го решиме барем за наредните 10-15 години да има повеќе гробни места. Тоа е делот на ово. Тоа некаде се наоѓа под капелата и тука првиот почетниот дел, кај што е веќе покриена канализацијата со атмосферските води. Место 2 гектара и повеќе што е слободно. Точно, има едно слободно место на РМ, ама сега со ово одводнување мораше да се исуше да не. Не, ја на За каде, за надолу има? Чешма, преку бразда. Преку бразда, тука 900 врати на. Ама оваа чешма тука што е поблиску до црква. Чешмата што е кај гробиштето. Да, да, да. Бе, па тука е тоа, да, тие дел. Тоа е на. Да. И еве, и со Јовица имаме и доста проблеми за тоа и ќе гледаме да ги надминиме овие што побрзо. Да се надоврзам на прашањето за комарите. Само во Росман се прска или во другите? Не, сите места се испрска и на територија на општина Росман. Манастирец мислам дека три пати се вратија вечерта да испрска. И Манастирец е испрскано, и Трстеник, Сирково, Камендол, Палигура, Рибарци, Росома неколку пати. Максимумот го дадиме. Значи, таквото прскање нема ефект. Има ефект, голем беше ефектот, али верујте дека има многу има, не е возможно да ги уништиш. Они, јас кога се врнете околу 500 до 600 метра имат радиус на движење, така да ќе треба сигурно уште многу да се прска околината. Ви благодарам. Дали друг бара збор? Повели, колешке. Ајде да не испадне дека за џабе дојде. За џабе. Ајде, почитувани колеги, градоначалник, претседавачи, медиуми. Јас сакам да поставам едно прашање на градоначалникот, исто и тоа е горко. За, на почетокот, нели, разговараме дека полициска станица и да доме поддршка и сме, мислам дека подитно во тој правец треба да сторите нешто, загрозена е безбедноста на пешаците и на малите деца. Не знам дали имате информација на плочата дека се имат качувано камиони на тротоарите, дека има огромна, сигурно знаете, огромна дупка. Значи, децата сега се збунети и општо, не само децата, трактори, откупи, сами знаете проблемот години наназад што се провлекува, дали во тој правец нешто се разгледуе да направиме некоја идеја, некој проект, паркинзи, подитно мора нешто да се размисле, оти стварно не си паметен, ајде ние возрасните ќе се пазиме, ама децата не можат да се пазат, тротоарите се паркинзи и со големите возила е испокршено се. Тоа ми беше, фала. Благодарам, советничке, на конструктивните прашања, ама и во меѓувреме и одговор се даде во однос на прашањата. Дека ќе вратиме минатото назад и ќе направиме се некои паркинзи, не знам, ама ќе гледаме максимално да се погрижиме да се тргне, особено централниот дел е тука најголем проблем со паркираните возила. ќе бараме некои сообраќајни решенија со столбови на средината или било како. Ама и тоа јас не го гледам како некој решение, затоа што и да ги забраниме, нема кај да паркираат, само ќе ги поместиме на другата страна. Јас еве наредниот период ќе гледам со службите од општината да изработиме налепници со прво предупредување на тие што паркираат на тротоарите и на коловозот, да можеме да ги отстраниме. Особено па таму кај што има паркинг на 10 метра, да се паркираат на патот, стварно нема логика. Тоа ќе биде едно као прво предупредување од нас, во наредна фаза ќе повикаме и полиција и да се пишуваат казни, затоа што стварно е опасно и за децата, се поише возила има, така да тие се неколку критични точки, центарот тука во овој дел под општина, да гледаме да ги средиме некако на било каков начин. Сега наредна фаза може само да размислуваме за некоја улица да се направи едносмерна или некако да се паркираат косински. Реално во центарот не гледам каде би се паркирале возилата. Сами знаете, баш таму, нели, живеете. Така да се надевам дека како совет и како градоначалник ќе најдеме некое решение за овие паркирани возила. Благодарам. А во однос на станицата не одговорив. Во однос на полициската станица, доставиме тогаш барање и до кабинетот на премиерот и до министерот за внатрешни. За жал, ради рационализацијата не добиме позитивен одговор. Се уште ќе се бориме на било каков начин да успееме во тој објект кој што е таму да обезбедиме услови, да повикаме дали од министерство било кој да му кажеме, ево, обезбедени се услови, да може да се отстапе за било каков начин да имаме полициска станица во Росово. Тоа е, се надевам дека и со самите камери кои се поставија, до некој степен ќе се зголеме безбедноста и ќе се намалат прекршоците во Росово. Благодарам. Само секунда, реплика има, колега. Така. Не, не е реплика, уште една сугестија, идеја. Ајде. А? Имав идеја и у претходниот мандат, кај нас исто кај што сме ние, на плочата. Улицата е многу широка и мислам за косински може да се искористат, треба да се разгледа тоа во иднина. Значи, многу е пред самите објектчиња што се направени, а не се функционални, има простор како тераса. Може нешто да се измисли и вака косински, ако не може да бидат бочни. И тука кај карши пилјарата, не знам тоа у законот како е, тоа ми е само претпоставка, уште од секогаш кога поминувам тука цвеќињата кај што се насадени, мислам дека тука во косина може да се направат, а и тоа е блиску до центарот. А тоа дека не може општината да го реши, само полицијата, во делот на непочитување на сигнализацијата. Сега со последното реновирање на Гоце Делчев, патната сигнализација е приближно на градска направена, значи и пешачки, и лежечи полицајци, меѓутоа непочитувањето е само тука. И треба да се опне по џепот, па мислам дека така ќе биде најпаметно и најдобро решение кога би имале полициска станица. Фала. Благодарам. Дали друг бара збор? Само тука ќе поставам прашањето. Дали знаете дека знакот доле за 7,5 тона е изваден кај техничкиот преглед стариот и затоа тие возила можат да влезат наваму? Ако таму има знак за забрана за 7,5 тона наваму да не може да влегуваат поголеми камиони, ќе не може да влезат во центар. Тоа да се реши со полиција. Не знам дали разговарам. Не знам дали согласно сегашното сообраќајно решение има забрана, ама ја мислам дека не е проблем толку камионите, ние имаме проблем со колите паркирани. Камиони колку и влегуваат во Росово, сега не знам реално. А тоа со камионите сигурно ќе го решиме, спремаме проектче да видиме околу долу игралиштето, да го уредиме тие влез, да може од таму да се влегува. Знаете, таму во минатото ќе имаше една пекара, која што успеа да си откупе дел од државното земјиште, да се ископа и да се уништи. Оваа недела конкретно планираме го и чистиме тие дивите депонии кај игралиштето, да се среде цел тие простор и да видиме, да трасираме улица од Скок Трејд директно да се влева во Росоман, да не морат сите возила да го користат овие дел, да се влегуваат големите возила од кај техничкиот преглед. Ви благодарам. Дали друг бара збор? Повели, колега Јовица. Почитуван градоначалник, почитувани советници, почитувани медиуми, јас имам едно прашање до градоначалникот. се однесува на влез-излез во Сирко, стара болка, обеќано од министерот Николовски за време на избори на граѓаните од Сирко и општина Росоман, што ќе ја користат сите. Беше обеќано дека ќе биде изградено тој влез и излез, помина извесно време, мислам дека работите се средија, па дали градоначалникот е запознаен во врска со тоа и дали се тера некоја активност, прашање од граѓаните. Благодарам. Ви благодарам. Повели. Вака, во однос на оваа точка, редовно комуницирам горе со Министерството. Во програмата на јавно претпријатие за државни патишта во оваа година е изработката на целата проектна документација. Се надевам дека ќе ја изработат, по самата изработка ќе се дадат и одобренија и било какви сообраќаен проект или било што и да треба. Ја и се обврзам нареден пат уште една комуникација да направам, да ви дадам точна информација до каде, бидејќи некаде месец дена немам точна информација што се случува. Еве, во однос на Сирково, ќе се обидиме наредниот период да водата да ја решиме, многу битно, кога веќе дојде на тема Сирково, а денеска го потпишав и одобрението за реконструкција и изградба и адаптација на просторот за изградба на детска градинка во Сирково. Тоа е поранешната местна заедница во селото Сирково. Благодарам. Дали друг бара збор? Доколку никој не бара збор, со ова го исцрпивме дневен ред. Повели. Информација. Уште една информација, ако може. Повели. Почитуван градоначалник, почитувани советници, се јавувам само како една информација од позицијата претседател на комисија за избор на членови на управен и надзорен одбор во јавното комунално претпријатие. Знаете дека управен одбор формиравме, надзорниот одбор еднаш ни пропадна повикот, објавивме повторен повик, истиот повторно ни пропадна поради непријавување на доволен број кандидати, односно имавме само една пријава од еден кандидат, со оглед на тоа дека се работи за колективно тело, пропадна и овој избор и со оглед на тоа дека е втор последователен јавен избор кој што е неуспешен,